Здраво, Бандо, како иде? Здраво, шефе, никако не иде, ти кажам право. Во последниве 6 месеци, само 3000 евра имам украдан. Народов нема пари. Ќе има, ќе има. Сега кој ќе навала тоа саудиците, има да има лове до крова. Да, кај тебе, мали, како е? Ништо, команданте. Украдов 100 новчаници, само во еден имаш 1000 денари, а во другите све по 100, по 200 денари. Нема пари, ти кажам. Ќе биде, ќе биде. Главата горе. Е, пролетовски има да ни се расцвета овој бизнисов. Него не ве викнав за тоа, за друго ве викнав. Зашто беше што? Ако ве фатат жандари, ага, кога крадете, откриени се два магични збора што ќе ве спасат. Знаете кои се? Па, не знам. Невин сум, например. Не. Не крадам, ши ми се. Тоа се 4 збора. Се предавам? Не, не е тоа. Нема више да крадам. Гледам дека не сте информирани воопште. Значи, двата магични збора се виновен сум. Виновен? Да. Шефе, ако им признаеме на джандарите дека сме виновни, ќе го лежиме? Какво лежење, какви бакрачи, бе? Она и вона ја фатија, рече, виновна сум, условна осудија. Оној докторон го фатија за мито. Рече, виновен сум, условна го осудија. Да. Овие корупционери, бе. Штанцале патни налози, рекоа, виновни сме и им пресудија да ги вратат парите. И се очекува мој советников на Курто. И он да рече, виновен сум, и него ќе го слободат. Има логика, шефе. Баш ти фала. Не сме го знаеле ово. Ајде сега само напред и крадете храбро. Нашиот бизнес има да цвета, бе. Оваа држава е рај за нас. Виновен сум, значи. Виновен сум, шефе. Ајде, ако е фатат, така сам. Фала, се гледаме. Шивајте, ајде, ајде, крадете таму.